Денеска сме тука на локацијата каде во 2017 година со посветена работа на општинските служби, помогнати од владата, секторот на Европската Унија во Министерството за животна средина и со финансии обезбедени од ИПА фондовите, беше пуштена во употреба оваа пречистителна станица за отпадни води. Овој објект претставува филтер, срце за населените места кои гравитираа во овој регион и има суштинско значење во одржливиот развој на општина Струмица. Имаме три доминантни цели за екологијата во нашата општина. Мерки за чист воздух, третман на зелените површини и паркови и зафаќање на атмосферските и отпадните води. Горд сум што Струмица е првата системски гасифицирана општина во државата. Тргнувајќи од основните начела на одржливиот развој и потребата за заштита на животната средина, како и бенефитите од употребата на природниот гас, започнувајќи од 2012 година, континуирано се работи на спроведување на стратегија за користење на природниот гас. Покрај бројните домаќинства и индустриски објекти, вкупно 21 општествен објект се веќе корисници на природен гас како енергенс. Сите општински јавни претпријатија и институции, средни и основни училишта, сите градинки, Фондот за пензиско осигурување, а во завршна фаза е и приклучувањето на градската болница. Во Струмица, почитувани граѓани, се наоѓа и еден од најубавите паркови. Покрај таквите бели дробови, редовно се одржуваат уште голем број помали паркови, уредени јавни површини во градот и во сите населени места, за кои имаме јасна цел за понатамошно проширување и уредување. Суштински најважен сегмент од општинската инфраструктура, поврзан со урбаниот начин на живот, е зафаќањето на атмосферските и на фекалните отпадни води. Тука, во регионот на населените места Сачево, Муртино и Градско Балдовци, како и индустриската зона Сачево, со актуелниот развоен план на општина Струмица предвиден е соодветен систем за третман на овие води. Поточно, фекалните канализациони системи од овие населени места преку изградба на главен колектор ќе се поврзат со оваа пречистителна станица позади нас. Покрај постојаната контрола и работа на терен, во правец на намалување на загадувањето, општина Струмица има стратегиски и акционен план за подобрување на квалитетот на воздухот, кој опфаќа различни сегменти кои придонесуваат за намалување на загадувањето во нашиот град. Со таков активен пристап и тековна изведба на зацртаните програми фокусирани кон екологија, во континуитет се внимава за подобрување и унапредување на одржливиот развој на нашата општина Струмица. Ви благодарам.